Два одделни случаи на семејно насилство за еден ден во Штип. Уапсени 26-годишник и 23-годишник. На 9.7.2026 година во 23 часот и 30 минути во Штип, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Штип го лишија од слобода СС, 26-годишник од Штип, по претходна пријава дека околу 12 часот во неговиот дом физички ја нападнал неговата 20-годишна девојка, а притоа ја упатил закани со остар предмет. За настанот известен јавен обвинител и по целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок. На 9.7.2026 година во 18 часот и 45 минути во Штип, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Штип го лишија од слобода ОР, 23-годишник од Штип, по претходна пријава дека околу 17 часот во семејниот дом физички ја нападнал неговата 24-годишна вонбрачна партнерка. За настанот известен јавен обвинител и по целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок.